Денеска во 17 и 30. Бакнеш? Рачен бакнеш? Хак. Ей. Хак. Вршник. Вирус ли? Птица. Пингвин. Така е. Едно лично девојче. Реакција. Реакција. Гралица. Р, Р. Сигурност. С. Сигурност. Целулоза. Церада. Сенада. Ц, Ц. Цера. Среќа. Церада. Сенада. Церада. Зграда. Церада. Смукање. Не. Среќни луѓе, најсреќното и највесело гейм шоу денеска 17:30.